кампањата што ја водите од партиската говорница. Во ред е што ги цензурирате коментарите на социјалните медиуми, во ред е што ви поставуваат прашања. А тие се следните. Кога веќе зборувате за јавниот долг, имате какви такви економисти околу вас, ќе ви дадат одговор што значи зголемување на јавен долг, истовремено што значи на зголемување на номинален бруто домашен производ. 31 декември 2023 година. Јавниот долг од 4,78 милиарди евра зголемен на 8,47 милиарди или нето износ 3,69 милиарди евра. Влада на ВМРО-ДПМНЕ која што јас ја предводам за две години, еве, како што вие велите, од 9 милиарди 619, нека се 11 милиарди евра, како што вие велите. Тоа е 1,381, односно 1 милиарда запирка 381 милион. Отприлика некаде 2,8, три пати помалку од тоа што вие сте ја задолжили. 4 милиарди на 15,86 милиарди или 4,52 милиарди долари. Тоа зборам јас, тоа зборува Меѓународниот монетарен фонд. Влада оваа која што јас ја предводам, номиналниот бруто домашен производ од 16,95 милиарди долари на 21,61 милиарди долари. 3,69 милиарди евра, а сте успеале номиналниот бруто домашен производ да го покачите за 4,52 милиарди долари. Ние, оваа влада, успеала да го зголеми долгот за 1,381 милиарди евра, а го зголемила номиналниот бруто домашен производ за 4,66 милиарди долари.